Шведска и формално го почнува патот кон НАТО. Шефицата на дипломатијата Ан Линде го потпиша барањето за влез во Алијансата, со што стави крај на децениската воена неутралност на Стокхолм. Det känns stort, det känns allvarstyrt, det känns som att vi nu ändå har landat i det som vi tror är bäst för Sverige. Апликацијата е испратена до НАТО, а процесот до официјално членство може да потрае и до една година. Освен неизвестноста од реакција на Русија, Шведска и Финска сега се исправени и пред предизвикот од турското вето, кое неколку дена жестоко го најавува Анкара, а која тврди дека двете нордиски земји се дом за згрижување на курдските милитанти и за нив не може да има место во Алијансата. Следната недела шведска делегација патува во Турција за да издействува турско да, но Ердоган вели залудно е. Пазартеси гюни Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar. Yorulmasınlar. Генералниот секретар на НАТО Столтенберг на Твитер напиша дека е сигурен, отисто Турција ќе се најде заеднички јазик и дека нема да има одложување на процесот за Шведска и Финска. Русија пак ја стишува првичната реторика. Министерот за надворешни работи Лавров смета дека членството на двете земји само по себе не е проблематично, туку евентуалното ширење на војната НАТО инфраструктура покрај нивните граници. И Финляндија, и Швеција, и други нейтрални страни уже долгие годы участвуют в военных учениях НАТО, поэтому в этом смысле уже, наверное, большой разницы нет. Посмотрим, как на деле будет их территория использоваться Североатлантическим альянсом, будем делать выводы. Официально барање за членство се очекува да поднесе и Финска, откако попладне во парламентот треба да ја потврди таквата одлука.